Европското жири, кое важи за доста конзервативно и протекционистички настроено, ја објави листата финалисти за титулата Автомобил на годината за 2024, во која, на големо изненадување, се најде и еден кинески модел. Станува збор за одличниот BYD Seal, кој ќе се бори за наклоноста на 59 члена на жирито од 22 земји, заедно со BMW серија 5, Kia EV9, Peugeot 3008, Renault Scenic, Toyota CHR и Volvo EX30. Забележливо е дека меѓу нив се четири чисто електрични возила, што и баш не значи многу, бидејќи ова жири во својата шесдесениска историја знаело да изненади, како позитивно, така и негативно. Затоа, покрај Porsche 928 и Mercedes 450 SE, титулата Автомобил на годината ја имаат освоено Nissan Micra во 1993 како прв јапонски и Kia EV6 во претходната 2022 година како прв корејски автомобил. Победникот ќе го дознаеме при крајот на февруари, а дотогаш актуелен лауреат ќе биде Jeep Avenger.